Добар ден, почитувани гледачи. Ја следите емисијата Македонско издание, која што секоја втора сабота ве информира за поважните настани во комунава во Торонто и околината и секако ве забавува со разновидна македонска музика. Денешнова емисија е 396-та поред, а денеска е 15. април 2017 година. Јас сум Победа Пискачева, продуцентот, уредникот и водителот на оваа ваша програма, која што секоја втора сабота, точно во 1 сат, се емитува на Роджерс телевизија на каналите 10, 63 и во High Definition 510. Исто така, емисијава, како што знаете, после оригиналното емитување на кабловската телевизија во Онтарио, може било кога да се прати и на нашиот сајт www.MacedonianEdition.TV. На самиот почеток сакам да ви се заблагодарам што и во ова великденско саботно попладне одлучивте да бидете заедно со нас во наредните 30 минути. Во денешнава емисија ќе ви прикажеме дел од настанот што се одржа пред Онтарискиот парламент на 2 април годинава, кога голем број на членови на македонската комуна од Торонто и околината излегоа да му дадат поддршка на председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов. Ете овде на пред Онтарискиот парламент го сретнавме и познатиот Дико Буровски. Причината зашто сте денеска дојдени? Па тука сум дојден да му даме поддршка на нашиот народ да се бори за правината и за вистината и да не застане. Ние сме тука иако сме далеку во Канада, ние срцето наше е во Македонија. I came to support the community, support Macedonians, support our culture, and that's why I came, you know. Yeah, here's Ted wants to say a couple of words. How are you doing all right there? How are you? I'm well, thank you. Why are you here today? Why we're here? Because we're Macedonians, that's why. Tell me. Right, tell me. Because we're number one Macedonians. We are from the Aegean part of Macedonia, which was occupied under the Greeks for all the years. We are a true Macedonians. From the people in the Republic of Macedonia, they had no choice. They were born there. They're Macedonians. We are Macedonians because you know. We are from the Vicho Planina, Nata Vicho Planina. Yeah. Na Prekopanska Ravnina. Yeah, we're coming from there. That's it. Yeah. Треба се пријава, тој кај знам кој е кој. Са унитарна Македонија да живе. За Македонија! Заедно.
Dobar den, do site Makedonci. My name is Elizabeth Medichkov, and on behalf of the Macedonian Initiative Organizing Committee, welcome and thank you for coming out today to show your support za zajednička Makedonija. We have been witnessing the largest rallies for Macedonia in the past 26 years. People have been coming together in the streets, rallying across cities in Macedonia each day for the past 33 days. Macedonians have also rallied together in the UK, US, Germany, France, Italy, Sweden, Belgium, Switzerland, Australia, Holland, Malta, and now in Toronto, Canada, we join them. Macedonia! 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 For anybody sharing content today on Facebook, please be sure to hashtag Zazajednička Makedonija. And that way it will be picked up by Linda number 4, the organizing committee in Skopje, and it will also be picked up by Macedonian media. Let's start with the Canadian and Macedonian national anthems. One of the key initiators of today's rally, Sonia Pavlovska, to tell you about this all, how this all came to fruition. Dragi braća I sestri, braća I sestri po rod Makedonci. Dobar den I dobro se najdovme. Dobar den. Preubavo je čustvoto koga sme site zajedno. Преубаво е чувството да се биде дел од овој убав собир, да се биде македонец. Овој собир значи гордост и должност за нас сите. Овој собир ја означува љубовта и заедништвото наше денес. Драги браќа и сестри, денес сме исправени пред нашата совест, совест македонска, исконска, што го красела нашиот народ и илјадници години. Македонија е расадникот на најголемите јуници на културата во светот. Ова го велам зашто покушаваат да не негираат. Да не негираат како народ, ја негираат нашата славна историја,
Нема! Ја негират нашата култура. Нема да успеат. Го негират нашиот идентитет. Зошто е важно сите овде да бидеме присутни? Присутни треба да бидеме, да му скажеме поддршка на председателот на Македонија. Мислам дека е право место и прав ден да го сториме тоа. Што конкретно? Што е конкретно тоа што не мачи? Конкретно нам не мачи вистината што не се проводи како што треба во Македонија. Не може наши луѓе да бидат издајници против својот народ. Мора да се бориме да го поддржуваме председателот и да се ја поддржуваме и сакаме Македонија. Next, I'd like to invite Pope Trajko Bosiljevski, deputy to the Metropolitan, to say a few words. Добар ден, браќа и сестри македонци. Добро дојдовте. Собирите што се одржуваат ширум Македонија и на секаде во светот се клучни за обстанокот на земјата и за зачувување на нацијата, јазикот, името, знамето, химната, грбот и црквата. Точно е! Светиот архиерејски синод на Македонската православна црква на својата седница искажа голема загриженост за актуелната ситуација во која се наоѓа македонското општество. Светиот архиерејски синод на Македонската православна црква со татковска љубов повикува на меѓусебно почитување, проштавање, помирување и одговорност. Македонските национални, државни и стратешки интереси можат да се сочуваат само преку лична одговорност на секого од нас. Тоа подразбира живеење по Божите заповеди, запазување на државните институции и националните права загарантирани со Уставот на Република Македонија. Македонската православна црква е духовна мајка на сите православни верници и на сите други, независно од нивната национална и етничка припадност, и таа родителски се застапува да не биде повредено ничие национално, етничко и верско достоинство. Светиот архиерејски синод на Македонската православна црква апелира до политичките лидери да ја зачуваат уставноста, уставната позиција на македонскиот јазик на територијата на Република Македонија согласно со Уставот на Република Македонија. Сегашноста и иднината на Македонија ја гледаме преку сочувување на унитарниот карактер на Република Македонија, а за сето тоа е потребно меѓусебно помирување и национално единство. Сметајќи се кон тоа, нашиот верен народ треба да се раководи и од евангелските христијански вредности. Македонската православна црква цени дека на Република Македонија е потребен попис за населението кој треба да биде изготвен не заради одземање на нечии права, туку за остварување и на придобивките на сите граѓани што живеат во Република Македонија. Македонската православна црква очигледно одлучила да реагира на обидите да се избришат македонската нација и јазик преку платформата која ја заговараат партии на албанците во Македонија, подпомогнати од странски премиери и од нивни домашни истомисленици. Албанската платформа длабоко задира во унитарниот карактер на Македонија. Најголем дел од правата на албанците се решени со Охридскиот ранковен договор и досега ниту едно друго малцинство не ги поставило овие прашања. Платформата е целосно неприфатлива и противуставна. Со самото тоа што се задира во државноста на македонскиот народ,
tako što se izjasni za jadin sela Следната цел би била бришење на границите со Албанија и со Косово и создавање на голема Албанија. Да живее Македонија! Да живее македонскиот народ! Да живее Македонската православна црква! Да живее и Канада, што не дава да скажеме кои сме овде! Амин! Еве денеска овдека меѓу сите македонци и председателот на Свети Илија. Кажете ми, зашто денеска сите од Мисисага се дојдени? Денес дојдем овде во Квинс Парк да е поддржиме заедничка Македонија, да им помогнеме на председателот Ѓорѓи Иванов за поддршката на нашата мила Македонија. А сега, почитувани гледачи, да проследиме една музичка номера. Светио Македонска, поздравјавам те. Светио Македонска, поздравјавам те. Ka Makedonijo uvažavam te. Zemljo Makedonska, zemljo Tursko-Ropska Makedonijo uvažavam te. Makedonijo, gori visoki. Gorite visojte, mimo tebe herojte Makedonijo, što im radjaš ti. Gorite visojte, mimo tebe herojte Makedonijo, što im radjaš. Next, I would like to invite another key initiator for today's rally, Mr. Bobby Tomelkov, President of the World Macedonian Congress, and Mr. Vele Toshevski, President of the Association of Macedonian Students at the University of Toronto and the Macedonian Youth Network. Некој напринува дека не можеме да учествуваме во решавање на судбината на нашата татковина, бидејќи не живееме таму.
Тоа не е вистина. Иако сме далеку, сите ние имаме семејства, пријатели, роднини и имот во Македонија. Коските на нашите дедовци и предовци се таму и нашите коски детенки лежат во Македонија. Порачувам да не заборават клучна улога ви донесе македонската заедница ширум светот за создавање на независна република на Македонија како што знаеме денеска. Ние македонците од Канада нема да седиме немо и со вкрстени раце додека некој сака да ни ја подели нашата Македонија. Затоа и се собравме денес тука, браке и сестри. Денес ке не слушне Канада, ке не слушне Америка, ке не слушне Европската Унија, денес ке не слушне Македонија. Right now, I will be reading the Declaration of the Macedonian Community of Canada in the English language. In these historical moments, when the existence of our fatherland is questioned because of severe and deliberate outside interference in the internal affairs of our country, we, the Macedonians of Canada, expressing deep concern for these events, urge the Macedonian people and other ethnic communities in the country to maintain their unity and the political parties towards reasonable behavior to protect the unity of the state. History has shown that whenever foreign powers have been involved in resolving the Macedonian question, solutions have been made to the detriment of the Macedonians without respect for their will. Today, when the name, identity, unity, and sovereignty of Macedonia are at stake, we, the Macedonians of Canada, as an inseparable part of the Macedonian people, declare the following. 1. Macedonia is the country of the Macedonian people, who are the only holders of Macedonian statehood, in which all citizens are equal before the constitution and laws, regardless of social status, ethnic origin, religious beliefs, and party affiliation. 2. To prevent any attempt of federalization and introduction of a second official language across the entire territory of Macedonia and in international relations. We call on the democratic world to support the unity and statehood of Macedonia. 4. We support the President of the Republic of Macedonia, Georgi Ivanov, and the Macedonian people to safeguard the constitution of Macedonia and not allow foreign interference to influence Macedonia. Macedonia! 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 And not allow foreign interference to influence Macedonia, its government, political parties, public institutions, governmental and non-governmental organizations, and its citizens. 5. To reject any idea of changing the name, flag, coat of arms, and anthem of Macedonia. 6. To put an end to the name talks between Macedonia and the government in Athens, and to unconditionally continue membership in the United Nations and all international organizations under the constitutional name Macedonia, without Latin transcription but instead, if in English, Republic of Macedonia. With the constitutional attribute Republic being used as a clear distinction from the identically named northern province of Greece and southwestern province of Bulgaria, with international codes MK or MKD, and with notification of the people of the Macedonian people and Macedonian language. 7. Despite the genocides committed and being committed against the Macedonian people, to continue developing, overcoming, and increasing cooperation with the neighboring countries for the vital interests of the people of the Balkans. Yes, sir. 8. To urgently carry out a census of the population. Yes. 9. To reject a coalition government that will not respect this declaration. And number 10. We call for Macedonian reconciliation and unity, because unity is strength, for the protection of the name of the state and identity of the nation. Во денешната емисија фамилијата Паркинсон ја изразува својата тага по повод одбележувањето на 2 години од смртта на Брајан Паркинсон, кој во својата 84-та година почина на 6 април 2015-та година. It has been 2 years since Brian Parkinson, devoted husband and loving father, passed away in Toronto on April 6, 2015.
Born in England and not Macedonian, Brian knew as much about Macedonia and its history as if he were born there. Brian was a fixture at all the Dambeni picnics and dances and was a huge fan and supporter of our TV program Macedonian Edition. It has been two very difficult years for his loving wife Connie and his sons George and Paul and all the beautiful members of his immediate and extended family, including his sister-in-law Mary Spanopoulos and her beautiful children and grandchildren. You will be in our hearts forever, is the message from the Parkinson family. Ете, почитувани гледачи, тоа е се што подготвивме за ова 396-та емисија на Македонско издание, која што можете да ја следите и на интернет на www.macedonianedition.tv. Се поздравуваме со вас, со великденскиот поздрав, Христос воскресе!